сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари. Што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш со добра воља. Беше 11 мај 1989 година, кога целокупната спортска јавност, а посебно граѓаните на Битола, со големо нетрпение и неизвестност, ги очекува извештаите од Катманду, од подножјето на Хималаите, за резултатите што требаше да ги оствари и да ги постигни македонската експедиција во освојување на највисокиот врв на светот, Монт Еверест, кој што е висок 8848 метра. За битолчани таа неизвестност бе уште поголема, што во членовите на експедицијата се наоѓа и двајца од овој град битолчани, Диме Илиевски Мурато и Ѓорѓи Костовски. Нека до околу 9 часот од редакцијата Вечер, каде што бе вработен професионално, ми се јави главниот уредник на спортската редакција, и честитајќи ми за успехот што го остварил Диме со освојувањето на врвот, ми даде задача да отидам во семејството негово да направаме на подолга репортажа. Јас си од среќен што Димче се качи на Монт Еверест, дојдов во ова дворче и тука седеа неговата сопруга Јопида и мајка му Марика. Им честитав за успехот, но тие видов дека беа нажалени и Марика ми го кажа баш еве сега да, ќе каже што. Да, тие трча со Васко, двата, да ни честита, а ние истовремено добиваме од една страна, добиваме дека се качи, после по време ни се јавува од каде дека Димче загина, а не се враќа. И ние ужелостени седевне тука во двору и кажавме дека Димче не се врати. И така останавне ни угори, ни удолу и не знаевне. Не знаеме што да правиме и само иде луѓето да ни честитат дека Димче се качи, а ние му викаме дека не се качи. И така да не знаеме што да правиме. Сите се надевае дека Димче не сме, не може да загини. Дека завртел до вас, од другиот врв, дека од другата страна, или тој нигде од сите страни го немаше да се врати. И така ние останавме дома. Не знаевме што да кажеме, што да речеме. Сите идеја да честита, ние на сите му викаме дека Димче не се враќа. И така останавме дома во дворот, сите не знаеме што да кажеме. И друго, Димче не се врати. Еве, тој настан јас не можам да го заборавам, затоа што од една страна бев радосен, како и многу други планинари, да речем, и граѓани, а вие натажени, како го помните сега, после 20 години, тој настан уште? Ние сега го помним не истото. Кој пат ќе видиме на тој ден на маршо на Диме, секој пат се осекаме исто како истиот ден кога
ми се јавија дека диме се качи и дека не се врати. Иначе другото, ние секоја година, јас после месец-два, кога се врати од Катманду, планинарите и дочекавме дома со најубав пречек и тие ни раскажваја се како се случи диме, како се качи, како не слезе, како го бараја оние Стипе и Стипе Божич и Словенето, како ли беше Гроше, не можам да запамтам. И така останавме дома, не знаевме што да кажиме појке. И така остана денес Димче на вон Теверес и не се врати. И ние, еве, славиме секоја година, одиме. Јас како мајка, два пати пеш се качев на антена, и сега денес уше одиме на маршо. Еве сега, ако сум сега 80 години стара жена, од 20 надевам да за 20 години на Димче, па да одам, бекем до година, Боже здраве, ако сум здрава. Ако успеам да одам, арно, ако не годинава, се надевам дека ќе одам за 20 години, ке биди сега на 10 мај маршо на Диме. Така. Тој голем подвиг на македонското планинарство ќе остане за секогаш во неговата историја, да, и во историјата општо на планинарството. Меѓутоа, вие го загубите синот. Синот и го загубивме за секогаш. И не е забораен, оти мајката никој пат не заборава четото. Секој пат се спомнува, на секој време и секој момент е со мене. Колку може вака да се подсетите на тие денови, макар да ништо не ви е избледено во сеќавањето? Колку во детството го сакаше планинарењето? Колку радост чувствуваше кога се качуваше на планини? Димче немаше крај за него, за планината. Тој не заостануваше никоја сабота или ден да не, а да е слободан да не оди на планина. Нема тој некоја планина што не ема попинато. Наручито, Пелистер го знаеше со мижени очи да го шета. Не посрабуваше ништо за него тој. Сабајле ке слежеше, до вечер пак ке се качеше на антена. Така како работаше. Тие ке нема јадење таму горе, Димче да слези, да го наполни ранецо, па да му однесим јадење оти, факеше големи зими и тој и тој го праеше. Се слезеше и се качваше. Тумбе кафе му беше како како нигде да не оди. Нема тој планина. Словенија, Бугарија, Грција, Италија, Германија, кај си, на сите високи планини. Тој си ме искачено. Кога ќе дојдеше вака, евоцираше нешто, спомени какво задоволство му правеше тоа искачување? Тоа многу задоволство му правеше, ама татко му многу го караше, ама тој беше упорен и до последно вели ушова тура кај направам да одам до Монтеверес и појке рече после ќе заостанам дома со фамилијата. Последна желба му беше да се качи. Али ето, желбата му се исполнали, тој не успеа да се врати. Али остана за цел Македонија, остана како легенда во историјата на нашата територија. За него. Посебно во спорта. Да, да, посебно сега имате спорта. Една желба да има, да направи еден споменик за него, како што прав за ногу, да се знае дека е Диме Мурато легенда за Македонија. Да. И до сега тој беше инициатор што се праеше ова планинарско друштво за алпинизам. Сега откако Диме не постои, Дима нема планинарни, нема алпинистичко друштво. Имали така по ретко, не се берат. Сега имате внуче, го носи неговото име. Име, да, имаме Димитар, се радваме Димитар, имаме име, му кладовме на јамче, тетето се вика Димитар, се радваме многу, внученије, што да правиме, мора да се слава, да се спомнува името на Димче, и ни ден не се спомнува. Не е заборан, јас како мајка,
внуците место Јонче, Сашо, ќе го викнам Димче. И така. Так. Како е вниманието на јавност општо и на неговите другари, планинари за тој подвиг што тоа што го постигна тој, како ви се обраќаат вас, имат ли еден почит, еден пиетет, посебно кон неговото дело и вие дали сте задоволни од тоа? Имам, задоволна сум од сите другари, сите ме поштува како мајка, сите како мајка ме поштуваат. Нема да некој попато да помини, да застане, да ми поздрави. Баба Марика шо опреш, и тетка Марика, немам што да се пожалам. Сум задоволна од сите. Ал ме видат, сите ме поштуват. Немам збор. Не само што нема зборови, туку тешко и можат да се најдат за да се искажи болката на родителот за загубена ситуација. Има, чедо. Се искажа тебе, и да другарите тука, кај Мирко, кај Вале, кај Гоката, па нарочито. Нема збори за него. Тој живееше со сите. Живееше со Димче, ногу, Бале, сите тие ногу. Ме поштова Мирко, сите. И ден денес. Кај ке ме видат, ме поштоват сите. Немам збори, немам. Изградбата на тој споменик, на таа биста во градот, е ваша долгогодишна желба после овој период изгледа? Бога ми, јас секој пат мислам да може да се организира, да се направи некој нешто вака, еден споменик пред Дома на културата, не пред Дома на културата, него пред спортската сала, да се виде кај споменик има се. Има споменицете на Копанки, на Антена, има на, ова, на Големо Едеро. На повеќе место, Обележе и Диме во срцата на сите подигани. Али еден ваков споменик, Бога ми, би требало да имат, оти тој веќе е онако, како се не можам да заборавам. Легенда. Еве, времето помина 20 години, тој не се заборава. Ми, не се заборава и треба да се напреден споменик. Така да се сите да децата младите се сега раста, децата да знаат. Мали кој се бил, деца, бил, кој како бил, успе, да, и постигал. Сега уше мали има деца, се интересират кој е тој Димче, кој е тој Димче. И сите сака да знаат. Диме, ти честитам од тестате! Браво, Диме! Браво!
Да се представам, Вас Ивановски, председател на Пленарското друштво Поштар од Скопје. Нашето друштво е што туку формирано, меѓутоа тоа е од традициите од недека 2000-те години. Сега поново, по повод меморијалот на Мурато, дојдовме овдека една група од 20-тина пленари, може и повеќе, во негова чест да ја посетиме Перистер, да го посетиме Перистер, убавините на Перистер се разбира и јакото дело што го остави врховскиот планинар, може би, не може би, него тоа време единствен македонецко што се качил на Монт Еверест. Јас сум Лазаровска Снежана од Планинарско друштво Поштар од Скопје. Не ми е прв пат што доаѓам на Перистер и на овој марш, во ми е втор пат, втора година, иначе на повеќе маршови сум учествувала. Мив минатата година на маршот, многу ми се допадна, затоа и оваа година пак доаѓам. На други маршови во државата сте учествувале, планини колку имате посетено, колку сте активен планинар? Па сум доста активна планинарка, сега да не ви ги набројувам, имам многу планини што сум била, тоа е све со моите планинари заедно со Планинарското друштво Поштар. Пред да биде формирано, ние одевме по друго име, со други планинарски друштва и накрај решивме да се одвоиме и да се бидеме наши Планинарско друштво Поштар. Здраво, јас сум Ангела, учам во училиштето Јана Москоменски и прв пат идам на овој марш. Дали сте биле на други планини во нашата земја? Да, ама не знам баш како се викаат во моментов. Добро, ќе ги научиш подоцна, главно сега физички подготвена си за патување. Па да. Добро, ајде со среќа да ти биде. Хвала. Од Скопје, така? Да. Пред околу 200 милиони години, индискиот подконтинент се откршил од големиот јужен суперконтинент, наречен Гондвана. Се движел кон североисток и се судрил со азиското копно. Како што два автомобили при директен судир ќе се набијат, така и големите маси, што до тогаш се наоѓале под море, поради судирот се издигнале, се свиткале и се набрчкале. И така го создале најголемиот планински венец во светот, каде се наоѓа и највисоката планина Монт Еверест, висока 8848 метри. Тибетското име за оваа планина, Чомолунгма, може да се преведе на повеќе начини, како Божица на планинските снегови, Божица мајка на светот и толку висока планина, што ниту една птица не може да ја прелета. Висината на Еверест првпат е измерена во 1852 година, а во 1865 година го добила името Монт Еверест, според сер Джордж Еверест, кој бил главен британски геодет во Индија. Тој бил и неуморен и многу педантен воен инженер, кој одиграл решавачка улога во првото точно обележување на Индија и Хималаите на географска карта. А тоа не било лесно да се оствари. Непал и Тибет не биле отворени за посети на странци, па сите наблюдувања морале да се извршуваат од далечина, дури и од 160 километри. Поради тоа имало големи непрецизности. Затоа сер Джордж Еверест во голема тајност ги ангажирал хималајските трговци, подоцна познати под името пундити, што на хинду јазикот значи стручњаци. Тие отишле во таа област и тајно и макотрпно собирале информации што би овозможили изработка на прецизни карти. По 1920 година, тибетанците им допуштиле на многобројните британски експедиции да го посетат Монт Еверест. Во најпознатата експедиција во 1924 година бил Джордж Ли Малори, учител и искусен планинар, кој кога го прашале зошто е толку упорен во својата намера да се качи на планината, лаконски одговорил за тоа што постои. Малори и Ендру Ирвин, 22-годишен планинар кој првпат бил качен на експедиција на Хималаите, последен пат се видени на 244 метри под врвот на 8 јуни пред да ги скријат вителните облаци и маглата. Потоа за нив веќе ништо не се дозна. По 9 години е најдено секирче за мраз што му припаѓаше на еден од нив и тоа далеку под местото каде се видени последен пат. Дали стигнале до врвот и загинале при враќањето или настрадале пред да стигнат до врвот, никогаш нема да дознаеме. За успехот на која било експедиција, клучни се шерпасите, водичи и носачи. Шерпас е тибетски збор, што значи човек од исток, и не означува човек кој носи товар на Хималаите, туку високи луѓе кои живеат на висорамнините јужно од Еверест. Нивната добронамерна трпеливост кон ексцентричните странци и почитувањето на планините ги прават предани и подготвени на секакви жртви. Во почетокот на 50-тите години на 20-тиот век, непалската влада почна да ги прифаќа странските планинари, што овозможи сосема поинаков пристап кон планината.
Во 1953 година, британскиот планинар полковникот Джон Хант ја поведе експедицијата во која беше и високиот 33-годишен пчелар од Нов Зеланд Едмонд Хилари. По неколку неуспешни обиди на членовите на екипата, Хилари и шерпасот Тенсинг Норгеј тргнаа од осмата паза во 6 часот и 30 минути на 29 мај. По 5 часа стигнаа до врвот. Еверест е освоен. Димитар Илиевски муратот своето искачување на планините го започна во придружување на своите најблиски роднини, другари од средината во која живееше. На почетокот во долните падини на Пелистера, потоа се повисоко кон неговите височини. За кус временски период Пелистер му стана неговиот дом, негов пристан. Започна секое слободно време да го користи за искачување кон него, за разоткривање и на најстрмните падини, највисоките карпи. Се напојуваше од бистрите планински води, од чврчорењето на птиците, од убавините за кои мислеше дека ги нема никаде на друго место. Така, другарувајки со своите врсници, започна да посетува и други планински масиви, најпрвин со својата најблиска средина, потоа и во пошироката околина, кај Макчалан, Солунска глава, Пистра, Кораб и другите македонски планини, ги претрча како што го претрчуваше својот Пелистер. И таму ги разоткри нивните убавини. И таму започна да размислува дека има нешто магично и недопрено на разните други височини. Се искачи на Пирин во Рила, на други врвови во соседните земји, оспособувајќи се и градејќи ја својата физичка подготвеност и за други достигнувања. Молчелив, тивок, како давтка и дел од таинствеността на сите планини што уште како млад ги освои. Затоа и многу негови блиски другари, пријатели и планинари се напојуваа од неговата желба за искачување кон високите предели, кон највисоките врвови. Како да ја врами за секогаш во себе мислата на првиот освојувач на Монт Еверест Едмунд Хилари на 29 мај 1953 година, кога после тоа рече: «Секогаш стремете се кон големите височини». Мурато, како тоа да го свати буквално и предизвикувачки, започна да се стреми кон најголемите височини. А кога веќе беше формирана македонската хималајска експедиција, тој стана дел од неа и беше еден од останатите сонувачи за освојување на највисокиот врв на светот. Сето друго што после тоа следуваше беше само потврда дека неговиот поход кон највисокиот врв нема да запре, додека не се искачи на него. Македонската експедиција, предводена од Јован Поповски, започна од ден на ден да ја потврдува својата намера да го освои Монт Еверест, највисокиот врв, кој од поодамна е сон на многу планинари од целиот свет. Македонските планинари, подготвувајќи се за остварување на таа цел, се искачија на многу планини во светот. Диме, како што го викаа неговите најблиски, не само што ја почувствува убавината на Монт Блан, Килиманджаро, Матерхон, Хаус Каран, Памир, туку и на многу други планини каде што се искачуваше, или со своите планинари од друштвото Пелистер, или како член на македонската хималајска експедиција. Колку повеќе се наближуваше посакуваниот поход кон Монт Еверест, толку повеќе од него се расплантуваше огинот што се разгоруваше за постигнување на таа цел. Диме беше убеден дека ќе ја постигне својата цел, и ја постигна, вложувајќи ја најголемата своја цена и благодет, тоа е животот.
ги сонуваше височините и остана во нивната вечност. За секогаш, како символ на една неискажана желба, да се победи собствената сила и волја, да се постигне посакуваната цел, да го круниса повеќе годишниот копнеш, да биде дел од природните убавини, од планините кои беа неговиот живот. Сонуваше за големите височини, за недофатливите врвови, а на нив се искачуваше со неоткриен жар, со љубов поголема од собственото битие, од собствениот порив. А сето тоа го остваруваше со насмев, со радост, со желба дека и наредните височини ќе ги допре, ќе ги почувствува нивните убавини. Но понекогаш природните сили се неодгатливи, неоткриени и таинствени. Кога мислеше дека ја почувствувал нивната мок и станал дел од нив, се случи она најлошото. Да остане за секогаш во нивната вечност, за секогаш да биде во царството на височините. А тој, првиот македонски освојувач на највисоката планина на светот Хималаите, која со врвот од 8848 метри, Монт Еверест се смета како круна на планинарските соништа, како да се магепса од неја и од помислата дека го достигна сонот. Димитар Илиевски Мурато може би за момент почувствува дека на соништата им нема крај, дека на нескрутливата мисла за убавина ќе наметне својата желба, својата љубов за искачување, за освојување, за постигнување па дури и на она што се нарекува сон и врв на копнежите и размислувањата. Остана во вечноста, во царството на снеговите. Остана, но стана легенда. За навек, за многу генерации, за многу други желби и соништа. Стана легенда, но и опомена дека природата е посилна од се, дека планините не се освојуваат, дека тие само привлекуваат и прегрнуваат. Монт Еверест го прегрна со истата таа љубов што имаше тој за него. Се искачи на врвот, почувствува дека само небото е повисоко од него и не успеа да го скроти својот немир, своите желби и повторно да посакува нови соништа, повторно да се искачува на други височини. Остана во царството на височините, таинствено и неодгатливо како и што ги посакуваше, неоткриено. Дали се сплоти со сонот што го сонуваше за тој врв или, бликајќи од радост, се впушти во нејзините беспатија, во недофатливите предели. Остави сами да се забележи дека го освои покривот на светот, но враќајќи се оттаму, за секогаш остана во неговите преградки. Беше тоа на 10 мај 1989 година. Дозволете ми од името на Федерацијата на планинарски спортови најнапред да го изразам своето задоволство лично и од името на Федерацијата и да ги пренесам моите честитки на организаторот на овој меморијален марш, кој што ни овозможи на многу достоинствен начин да го обележиме успехот кој што Македонската Хималајска експедиција и Диме го направи. Диме овозможи да Македонија се запише во книгата на 130-те нации кои што успеале да се искачат на Чомолунгма, на покривот на светот. Тоа е највисокиот дострел во планинарските спортови кој што една земја може да си го припише. Подвигот на Диме е нешто кое што Македонија не смее никогаш да го заборави. И ме радува што на вчерашниот меморијал и на денешниот, на денешната средба овде не има во толкав број. Тоа само покажува дека и планинарите и граѓаните на оваа држава знаат да го ценат успехот на поединците и на групите кои што го прават. Ценејки го допринесот и дострелот што Диме го направи за македонските планинарски спортови, Федерацијата на планинарски спортови ја покрена иницијативата и Агенцијата за спорт и млади најде на разбирање и додели еднократна помош на сопругата на Диме, на Елпида. Дозволете ми да ви ја прочитам таа одлука. Почитувани,
ни представува особена чест и задоволство да ви известиме дека побарање на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија и со одлука на Агенцијата за млади и спорт во делот на национални заслужни спортисти кои ја афирмирале нашата држава во минатото, на семејството на Димитар Илиевски Мурато, постхумно му е доделена еднократна парична помош во износ од 300.000 денари. Надоместокот е доделен за неговите заслуги како член на македонската хималајска експедиција Махе Еверест 89 на 10 мај 89 година кој се искачи на највисокиот врв и стана првиот македонец што го развеа македонското знаме на врвот на светот Монт Еверест 8848 метри. Ја молам госпоѓа Елпида да дојде да и биде врачена помош. Ние планинарите од Македонија горди сме што во нашите редови сме имале таков великан, затоа што да се освои врвот на светот е навистина голем дострел. Од името на Планинарскиот сојуз на Македонија доделуваме една плакета за семејството, за мајката на Диме Илиевски Мурато. Тоа е оваа плакета. Ништо возбуден не сте. Покажете само на телевизија. И после 20 години сме потресени од овој момент, како што гледате и самите. На денешен ден ние го загубивме нашиот другар, кој за прв пат во македонската историја го освои највисокиот врв Монт Еверест. Така да се сеќавам, како сега да се наоѓам на овој ден, на јужното седло, и го очекувам Диме да се врати, но чекајќи до вечерта него го немаше. Така да, тој е тој ден, овој ден е кога го загубивме Диме. Овие денови, додека се искачувавме на Пелистер, додека се сеќававме на нашиот освојувач, се уште после 20 години во нашето тело, во нашата крв се осеќаа тие морници кои ги осеќавме во тој момент, додека одевме кон јужниот врв, кон јужното седло, и додека одевме кон самиот врв Монт Еверест. Така да ги имавме сосема истите чувства и после 20 години. Ево, вчера бев учесник на меморијалниот марш кој што планинарските друштва, планинарските клубови од Битола го организира на Пелистер. На жалост, поводот за овој марш меморијален е трагичното загинување на нашиот планинар, граѓанин на Битола, Диме Илиевски Мурато. Кое е значењето и која е големината на подвигот кој што го направи Мурато, може би планинарите го знаат, меѓутоа за општата јавност ќе кажам тоа дека со подвигот на Мурато Македонија се запиша во ретките 130 нации во светот кои што успеале да се качат на врвот, на покривот на светот, на Еверест. Тоа само по себе ја кажува величината на неговиот подвиг. Драго ми е што тој подвиг и тоа не е заборавено ни од планинарите, ни од граѓаните на Битола, и е преточено во еден традиционален марш на Пелистер, на местото каде што Мурато тренираше и ги добиваше првите планинарски искуства. Јас сум Живко Пеевски, уметник од Охрид, односно многу голем и стар пријател на Диме Илиевски. Вие се дружат на многу.
најмногу на Пелистер нормално и така. Меѓутоа за жал Дино остана на Монтеверес. А после тоа јас изработив портрет, меѓу другото сум портретиста, не, кој го поклонив на алпинистите на Битола, односно тие го поклонија на неговото семејство. Споменикот го работев исто така. Споменикот е во суштина од два дела составен, симболизират каменот, локален камен. Јас лично учествувам во изградбата. И снеговите нормално симболизират и тука е бистата на Диме. Работев повеќе од месец дена и за време на работата скоро сите алпинисти другари негови доаѓа во ателијето заради автентичноста на ликот и така. Дури и го напишав епитафот за Диме. Гласу и врвот на светот, а тој му даде вечна слава. И така. Ја би после 20 години тагата за Диме е иста и посилна. Петар Нулев, представник на планинарскиот клуб Пелистер, па нешто околу организацијата на маршот. Значи, како тој маршот помина? Помина во најдобар ред, доста добро, многу голема посетеност, многу масовност, имаше околу 700 учесници планинари кои што се искачија на врвот и се запишаја во книгата. И уште толку имаше околу другите патеки кои што не успеа да се доискачат на врвот, него се шетаја низ убавини, низ Пелистерот. Од повеќе градови на разни возрасти? Од повеќе градови, од Србија имавме гости, од Словенија имавме гости, Бугарија, Хрватска имаше. Имаше од најмлади до најстари? Од најмлади до најстари, да, имавме 5,5 годишно дете што се искачи на врвот, до 75 годишен, значи повозрастен човек, кој што успеа и тој да се искачи на врвот. Нормално беа присутни целото раководство на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, Македонската планинарска асоциација и многу други наши, значи колеги, пријатели и другари на Мурата. Значи јас сум Викторија Новоселски од планинарското друштво Кораб. Како и секоја година нашето друштво зазема и оваа година масовно учество на овој традиционален марш. Јас за прв пат учествувам оваа година во маршот на Пелистер во чест на Мурато. Маршот беше супер, како што реков, масовно зазема учество од Кораб, некаде околу 70 луѓе. Скоро 90% се качија горе до врвот. Јас сум Љубомир Котевски, председател на планинарскиот клуб Кораб од Скопје. Како и секоја година, моето друштво зема учество за да му дадеме почит на Мурато. И ете една посткумна благодарност до него што секоја година успева во толка голем број да не собере тука. Освен тоа да го искачиме врвот, нормално и да се дружиме, да се запознаеме со многу нови пријатели. Како клуб, еве да напоменам дека мислам дека сме најмасовни секоја година во оваа планинарска акција, односно учествуваме со во просек околу 70 члена. Инаку нашите активности не се сведуваат само на тоа, минатиот викенд имавме бевме вклучени во една меѓународна кампања во борба против СИДА. Преку интернет германската организација дознала за нас и нас не вклучи во искачувањето на 220 врвови во 220 држави во светот, за да одново се потикне јавното мнение кое што малку спласна во борба против СИДА. Наша задача беше да го искачиме нашиот највисок врв, тоа е голем Кораб се разбира, и да го истакнеме македонското знаме и знамето на Меѓународната асоциација за борба против СИДА. Успешно беше изведена акцијата, иако беа зимски услови, многу снег и така натаму, сепак 13 души од нашиот клуб го искачија врвот голем Кораб. За Диме, што да се каже, тоа е веќе легенда македонска, човек кој што остави траен белек во македонското планинарство, па и светското се разбира, затоа што да се искачи Монт Еверест, сите планинари знаат што тоа подразбира, кои се тие жртвувања. За жал, жртвата на Диме беше најголема, но ете, нам ни останува да се спомен, да го чуваме во траен спомен и да ја одржуваме оваа традиција. И еве пак да напоменам, да повторам, благодарение на него се собираме тука масовно, се создаде оваа меѓународна планинарска акција, како што видов имаше доста планинари и од други држави. И
една благодарност до организаторите кои што и оваа година се потрудиле да нам, на учесниците во овој поход, ни биде пријатно сместувањето, дружењето и се останато. Јас сум Миле Богдановски, попознат во планинарите како војнио. Повеќе од 50 години планинарам, член сум на планинарско спортско друштво, односно клуб сега 50 од Битола. Овој мемориален марш ми е 20-ти поред од како постои, од кога загина нашиот другар Мурато на Монтеверес. За жал, со воски се качав вчера на врвот на Мемуратот, но со жал што тој не е меѓу нас. Како планинар и другар беше Диме прекрасен. Тој не знаеше да не му да му направи лошо на некого. Секогаш беше спремен да поможим. Така ги остави неговите карактерни особини на неговите деца. Тој потекнуваше од скромна битолска фамилија. Славе Кромидовски од планинарското друштво Јане Саннарски од Прилеп. На овој меморијал 20-ти за Мурато, од нашето планинарско друштво Јане Саннарски од Прилеп учествувавме 24 планинари. Меморијалот помина успешно, а вечерта во планинарскиот дом Копанки имаше една одлична другарска вечер со планинари од цела Македонија, од Србија, од Бугарија, од Хрватска, од Австрија. Поминавме една избавредна вечер и им благодарам на организаторите кои го организираа беспрекорно овој меморијал. Јас сум Ванчо Прошев, председател на планинарското друштво Осогово од Кочани. А учествуваме на овој меморијал од самиот почеток. Јас лично имам 12-13 пати учествувано и со нестрпление преку целата година го очекувам маршот. Инаку акцијата е за секоја пофолба. Маршот помина супер, како и секоја година. Јас сум Наум Нуновски, имам 8 години. Јас вчера прв пат се качив на антена 2601 метар. Кај учиш? Во Кирил Методи. Колку пати си бил на 50? Ја, прв пат. Јас сум Билјана Сарафимовска и сум од Струмица. Мој татко беше член од првата хималајска експедиција, заедно со Диме Илиевски Мурата. Исто така му беше драг пријател и заедно учествувал во повеќе експедиции. Сето тоа некако придонесе за да ги согледам сите оние работи, да сватам колку сите тие се слични помеѓу себе, сите оние што учествуваа во првата хималајска експедиција. И токму на овој ден, баш на одржувањето на меморијалниот марш за Диме Илиевски Мурато, се гледа колку тие се блиски и се чувствуваше она енергија која што се уште ја чуваат помеѓу себе. Ми се допаѓа начинот на кој што обстојуваат и ми се допаѓа тоа што се уште и покрај изминатите 20-тина години тие се уште комуницираат и се уште се дружат и имаат свои планови за понатаму и своите спомени ги чуваат и ги споделуваат со сите останати луѓе. И вие сте поминка? Да, и јас се занимувам со тоа. Мислам, тоа е нормално кога растеме во таква средина. Имено, од мала значи го тренирам тоа и со татко ми Серафим Серафимовски и со Георги Костовски во 2007 бевме учесници на експедицијата на Монблан заедно со Елена Костовска и тоа беше едно одлично искуство затоа што на пример тие така 20 добри другари успеа нивни со нивните кирки да се искажат уште еднаш на покривот на Алпите. И потоа во 2007 учествував во експедицијата на Елбрус, освојување на Елбрус заедно со српска експедиција. И сето тоа се некои искуства кои што мислам дека се од големо значење за моите родители, за мене самата, како исто така и за македонското планинарство. Мурато се вброи во светските легенди на спортистите што го постигнаа зенитот, зашто многумина само го посакуваа таквиот успех. Диме го сонуваше со години, но за жал, за секогаш враќајќи се од врвот, се загуби во хималајските предели.
Каде и зошто никој не знае, но затоа пак многумина, особено неговите другари планинари, знаат со колкава љубов и занес тиме ги освојуваше височините. Опиен од Пелистер, каде ги направи првите планинарски чекори, тој тргна во освојување на други височини, најпрвен во соседството, а потоа на секаде ни светот. Многумина поголемиот подвиг Муратот го вбројува во спортските великани, легенди, во спортисти што никогаш нема да бидат заборавени. Но имаше и такви што истакнаа дека не треба да се негува таков занес, не треба по секоја цена, а најмалку по цена на животот да се атакува кон таква цел. Потребно е внимание, контрола, не само храброст. Затоа и по толку изминати години, иако неговиот подвиг не е надминат, се посочуваат и други особини што треба да ги поседуваат врвните спортисти. Преголемата љубов и занес Муратот го однесе во вечноста. Не можеше ли да биде поинаку? Самиот Диме да раскажува за тој свој подвиг, за убавините на планините, за искачувањето на височините.